Не подготвува ли владата дека ќе треба да прифатиме бугарски корени во јазикот и идентитетот? Овие охрабрувачки изјави од Република Бугарија дека се спремни да, како и сите други држави во рамки на обврските на државите, да го признаат правото на самоопределување на другите држави. Може ли овој пат да му се верува на премиерот? Тактиката за промена на името не остава место за спокој. Дали според вас е прифатливо да прифатиме дека македонскиот јазик извира од бугарскиот јазик? Идентитет македонски исто. Не е прифатливо. Тричковски повторно нападна и уште еднаш преку Фејсбук го умира Мицкоски. Има ли кој да реагира? Врие во детската болница Козле, педијатрите бараат разрешување на директорот. Министерството за здравство засега нема конкретно решение. Сегашни и поранешни функционери и директори од Битола меѓу добитниците на инвертери, јавноста реагира. Оние на кои навистина им треба, не можат да дојдат до она што ете, да речем, на некој начин е неопходно.